Актуелната цена на киловат час електрична енергија за домаќинствата според високата тарифа изнесува 5,56 денари, а според ниската 2,78 денари за киловат час. Дали оваа цена ќе остане и по 1 јули, кога Регулаторната комисија за енергетика ќе ги носи новите цени, или ќе има одредени поместувања, засега никој не може да каже. Граѓаните посакуваат, ако не се намали, барем да не дојде до зголемување на цената на струјата, бидејќи по правило таа повлекува серија на други поскапувања кои се сериозен товар за нивниот семеен буџет. Поради познатите политички состојби во државата, речиси да нема никакви најави од ЕЛЕМ и МЕПСО, кои врз основа на пазарните услови и трошоци може да бараат промени во цената. Инаку на светските берзи, 1 мегават веќе подолг период чини помеѓу 25 и 30 евра. Иако во критични ситуации и интервентни увози, таа знае да бележи големи поместувања. Друг битен фактор за формирањето на цената на најзначајниот енергенс е потрошувачката на енергетските компании, која е условена и од временските прилики во одредени периоди од годината. Гледано наназад, во јули 2012 година, на пример, струјата поскапе за 10 одсто. Тогаш практично и се укина евтината тарифа, што во основа предизвика значително зголемување на сметките кај граѓаните. Потоа во јули 2013 година струјата поевтини за 4,4 одсто, па следуваа додатни поместувања во цената која дефинираа сегашната, која ЕВР им е фактурира на граѓаните. Меѓутоа, новата влада најави наскоро повторно враќање на евтината тарифа во периодот од 13 до 16 часот, со што би требало да се оствари ефектот граѓаните да добиваат пониски сметки за потрошената струја. А кога ќе дојде до измени во тарифникот и од кога ќе профункционира сето тоа, засега е тешко да се предвиди.